Аутизам е едно од најтешките развојни нарушувања кое се јавува во најраното детство и го загрозува нормалниот развој на детето и неговата адаптација во социјалната средина. Постои една фама која што се шири по социјалните мрежи дека вакцините се предизвикувач на аутизам. Тоа досега не е докажано. Научната јавност вели дека можно е вакцината да биде само тригер таму каде што има генетска предиспозиција, но не може да биде причина за појава на аутизам, вели магистер Милена Илич Пешич, дефектолог во основното училиште Браќа Миладиновци. Постои една фама и нешто што се шири не во научната јавност, туку по социјалните мрежи, дека вакцините се предизвикувач на аутизам. Тоа досега не е докажано. Научната јавност има сосема поинакво мислење дека можно е вакцината да биде тригер да се појави аутизмот. Меѓутоа, аутизмот се појавува само таму каде што има генетска предиспозиција. Значи, не може да биде причина за појава. И во некои случаеви се поклопува појавувањето на аутизмот кај детенце, се поклопува со примање на некоја вакцина во втората и третата година од животот, меѓутоа тоа никако не значи дека тоа е причина. Таа упати апел до сите родители редовно да се ги вакцинираат своите деца, за да не се вратат болестите кои одамна се искоренети. И јас апелирам до родителите сериозно да ја сватат оваа работа, да се ги вакцинираат, како и досега ние што сме по старите генерации вакцинирани, да се ги редовно вакцинираат своите деца, затоа што со невакцинирањето па можеме да направиме некои други последици, да ни се вратат болести кои одамна се искоренети. Значи, уште еднаш повторувам, научно не е докажано дека вакцината е причина, може да биде тригер само во случаеви каде што има генетска предиспозиција. Во основното училиште Браќа Миладиновци во паралелките за децата со посебни образовни потреби има вклучено деца кои имаат различна симптоматологија на аутизам и се сместени во различни паралелки зависно од возраста и од состојбата во која што се наоѓаат.